Добра ви вечер, добре дојдовте во празничното василичарско издание на Лото 7. Да се надеваме дека овој празник ќе донесе многу среќа, вредни лото добивки и дека ќе ни го донесе новиот лото милионер. Драги мои, вечерва играте за седумка вредна над 68 милиони 500 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 1 милион 113 илјади евра. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување, ние можеме да започнеме откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на комисијата. Добро вечер за вас. Госпоѓа Елена Стемановска Тортевска е вечерва претседател. Елена, повели, обрати се до сите кои што не следат. Среќен празник најпрво. Дали можеме да започнеме? Така, добро вечер, Маријана. Среќни празници. Ви посакуваме многу среќа. Се е подготвено и може да започне ово излекување. Да се надеваме на седумка, да се надеваме на дупли суми на добивки, доколку го извлечеме црвеното топче и секако тука ни е и Џокер премијата. Па, ајде, започнуваме со ред. Се е подготвено, но најпрво да се информираме за вкупната уплата. А уплатата за вечерашното четврто коло по ред за 2026 е 5 милиони 701 илјади 800 денари. Број на комбинации имаме 190 060, потоа фондот на добивки е 2 милиони 850 илјади 900 денари и фондот за седумка над 68 милиони 600 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Во очекување сме на вечерашните лото броеви. Да видиме како ќе започнеме, односно кој ќе биде првиот лото број. Ова наше празнично василичарско издание го започнуваме со бројот 27. Го извлековме бројот 27. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. 27 за почеток, па да видиме кој ќе биде следниот лото број. Го извлековме бројот 31. Заокружете го бројот 31. 27 и 31. Одиме понатаму, на ред е третиот број. Следниот број е бројот 33. Заокружете го бројот 33. Во исчекување сме на четвртиот лото број. 13. Го извлековме бројот 13. Најчесто извлекуван број во Лото 7, 13. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 122 четврки. Ајде, продолжуваме со петиот број. А тоа е бројот 15. Го извлековме бројот 15. 11 петки, многу добивки со четири погодоци. Да видиме кој ќе биде следниот број. Следниот лото број е бројот 4. Шестиот број е бројот 4. Една шеска, многу петки, многу четворки. Нам ни остана уште само еден број до крајот на извлекувањето. Последниот, седми број за вечерва е бројот 28. Го извлековме бројот 28. Се зголемија добивките со шест погодоци. Вечерва седумка нема. Пет шески и многу петки и четворки. Ова се среќните броеви: 27, 31, 33, 13, 15, 4 и бројот 28. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 4, 13, 15, 27, 28, 31 и бројот 33. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. А извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме пет добивки со вредност од 128.088 денари, со пет погодоци имаме 207 добивки со вредност од 2063 денари и со четири погодоци имаме 2387 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата фамозна седумка ќе изнесува над 69 милиони 300 илјади денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. Немавме седумка, за жал, но останува седумката да ја чекаме во некоја следна прилика. Во секој случај имавме доста добивки со 4, 5 и 6 погодоци. Е, оние кои што немаа многу среќа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра. Знаете дека играте за најголемата премија во Македонија, која што се зголемува од коло во коло. Над 69 милиони денари ќе изнесува нашата седумка за следното коло, така што тркнете до најблиското продажно место на Државна лотарија и уплатете ги своите седум среќни броеви. Е, сега време е да споделам новости од омиленото место на најсреќните играчи, тоа е megawin.mk. Значи, нашиот Juicy Cash Jackpot достигна вредност од 11 милиони денари. А знаете дека овој джекпот се зголемува од секунда во секунда, така што кликнете веднаш на megawin.mk и пробајте си ја среќата, можеби токму оваа сума ќе стане ваша. А сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, следува анкета. Ги прашавме жителите на Пробиштип дали веруваат во среќата и дали играат Лото 7 и Џокер. Па ајде да ги слушнеме нивните одговори. Среќата е насекаде околу нас, а нејзините очи се свртени и кон Пробиштип. Градот на рударите ги живее празничните денови кои за играчите на Лото се на чекор до среќа, заедно со Државна лотарија. Лото е можност за животен пресврт и празниците кои засекогаш ќе останат меморирани. Што за Пробиштипјани значи на среќата да ѝ се организира дочек? Дали верувате во среќата? Да. Па човек ако нема верба во нешто, ако не верува во нешто и нема да го има. Среќата сам ако си ја направиш, ќе ја имаш. Па веруваме, ма. Верувам среќа. Во среќа? Да. Верувам. Верувам, зашто да не верувам? Дали ги играте игрите на среќа Лото 7 и Џокер? Да. Лото можеби. Па играм ние. Да. Државна лотарија за играчите на Лото нуди надеж, незаборавност, среќа која ќе трае долго и исполнување на многу желби. Играјте одговорно. Игрите за среќа не се наменети за лица под 18 години. Така е, верувајте во среќата и не заборавајте дека само оној кој игра, тој и добива. Покрај тоа што можете да станете добитник на најголемата премија во Македонија со играта Лото 7, можете да си освоите и одлична добивка со Инстант лотаријата, така што одберете го вашиот среќен Инстант лос. Е, сега, доколку сте се вклучиле во нашата втора игра Џокер, ве канам да останете со нас до самиот крај, време е за Џокерот. Сѐ е подготвено, да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а потоа можеме да ги извлечеме и среќните Џокер броеви. А вкупната уплата за вечерашното коло е 694 770 денари. Фондот на добивки е 347 385 денари и во овој период нашата Џокер премија изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви, што ќе ни донесат истите, дали ќе славиме за добивка од 1 милион денари. Ова е комбинацијата. За почеток запишете 0. Па потоа запишете го бројот 2. Го извлековме бројот 7. Па запишете го бројот 8. Претпоследниот број е бројот 4. И последниот број е бројот 4. Ова е комбинацијата 027844. 027844. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Па да видиме што сме направиле во ова наше Џокер извлекување, односно колку добивки имаме, од која категорија се истите. Со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 23 192 денари. Со три погодоци имаме 51 добивка со вредност од 909 денари. Со два погодока 407 добивки со вредност од 114 денари и со еден погодок 3849 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло играте за 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Тука некаде ќе ви се заблагодарам за тоа што бевте заедно со нашата вечерашна емисија Лото 7. Ви благодарам за тоа што учествувавте. Не заборавајте дека треба да се верува во среќата, треба да бидете постојано во игра, затоа што само на таков начин можете да станете добитник на нашата најголема премија во Македонија, нашата фамозна седумка, која што во следното коло ќе изнесува над 69 милиони денари. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Се гледаме идниот пат. Довидување.